Јас сум Марија Тодоровска, дипломирав во првата генерација на филолошки факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Сега работам како професор во средно училиште и како судски преведувач во Основниот суд во Штип. Јас сум Маринела Михајлова. Завршив прв циклус на студии на филолошки факултет катедра германски јазик и книжевност и денеска веќе работам 2 години како кореспондент во транспортна фирма. Јас сум Анастасова Анита, дипломиран филолог на факултетот по германски јазик при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Веќе 4 години работам како професор и судски преведувач во приватното училиште за странски јазици Мондолинг во Штип. Здраво, јас сум Николина Лукаровска и студирам на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип на катедрата за германски јазик и книжевност, преведувачка насока и добив ДАД стипендија која ми возможи престој во Ахен, Германија. Јас сум Роберта Костадиновска, студентка на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Минатата година добив ДАД стипендија со која имав можност да го изучувам германскиот јазик на Слободниот универзитет во Берлин. Сите оние кои што имаат одлично познавање на германскиот јазик може да аплицираат и да стекнат огромно искуство.